Ова се само дел од тешките сообраќајни несреќи на патиштата во Полог изминативе неколку недели. Последиците се фатални, неколку жртви тешко повредени кои се борат за живот. Црните статистики од година в година се зголемуваат, а патиштата остануваат исти небезбедни, по кои најчесто су везени амортизирани возила, се возат несовестни граѓани. Последниве неколку сообраќајки ја потврдуваат состојбата на патиштата. Ова е автопатот Тетово Гостивар, каде неодамна загина полицаец, обезбедувајќи оваа делница која како што се гледа не е осветлена и нема доволно заштитна ограда. Останатите сообраќајници се тесни, со нерамнини и дупки без доволно сигнализација. Тетовецот Елмир Мустафај неодамна стана првиот ревизор во Македонија за безбедност на патиштата, но вакви ревизии тука не се прават, односно се пуштаат во потреба делници, без проверка дали ги исполнуваат безбедносните стандарди. Треба патот да има, освен ревизија на проектна документација, треба да има ревизија од аспект на безбедноста. Значи, од самото идејно решение, основен проект, изведвен проект, предпуштање во употреба и после пуштање во употреба. Значи, треба да се следи целиот од аспект на безбедноста. Мустафај се надева дека ќе се започне со ревизија за безбедност на патиштата, оти тоа произлегува од директивата на Европската унија. Тој проблемот го гледа и во несовестните возачи, но и немањето на соодветен кадар во автошколите. Немаш друга работа, ќе работиш во автошкола, ќе вршиш обука. Значи, и тоа треба да се измени, да се напред барем. Да имат ангажиран по еден сообраќаен инженер со инструкторска дозвола. Од полицијата потврдуваат за зголемениот број на сообраќајни несреќи на патиштата. Велат дека преземаат превентивни мерки. Во текот на јануари годинава, заклучно со 22-ри, вкупниот број на сообраќајни несреќи случени на поширокото тетовско подрачје зголемен е за 8 во споредба со истиот период лани. За само две недели на тетовските патишта загинаа две лица, а 7 се здобија со тешки повреди, од кои некои се борат за живот.